Информациите стигнуваат до вас. 2 часа попладнево траеше драмата на еден од крововите од казнено-поправниот дом Штип кај Штип. Бранејќи се со фрлање на тули по затворските чувари, при што еден од нив и лесно повреди, револтиран затвореник не сакаше да се симне од кровот на затворот. Бил револтиран бидејќи не добил слободен викенд, а згора на тоа поради својот лош однос, како што неофицијално дознаваме, заработил и двонеделна казна самица. Откако не успеа убедувањата од затворската служба лутиот затвореник да го симнат, со употреба на силни млазиви од противпожарни апарати и солзавец, тие го онеспособија и го симнаа. Како дошло до оваа ситуација и кој е лутиот затвореник, денеска од казнено-поправниот дом немаше никој да даде одговор. Телефоните на раководството на домот и првите луѓе на Дирекцијата за санкции звонеа напразно.